Коронавирусот повторно забрзано се шири меѓу населението во гостиварскиот регион. По затишието и стабилната состојба која траеше скоро два месеци, од пред една недела секојдневно се бележи пораст на новозаразени. Се полни инфективното одделение со пациенти кои имаат посериозна клиничка слика и мора да се хоспитализираат. Моментално таму се згрижени 19, а утрово имало и смртен случај. Дали зголемувањето на бројката на заболени е резултат на циркулирање на британскиот и јужноафриканскиот сој на ковид, засега не е утврдено. Денеска на инфективното одделение присутни се 19 пациенти, од кои шест се на кислородна поддршка, еден има починато во утринските часови. Зголемен е бројот на пациенти позитивни во регионот на Гостивар и општините Врапчиште и Ростуше Маврово. Кој сој, не можеме ние да утврдиме кој сој, дали јужноафрикански или англискиот сој. Значи, не можеме тоа да го... Важно е дека бројот на ново заболени е доста зголемен. До овој момент пациенти со ковид во Гостивар се лекуваат само на инфективно, кое има уште неколку слободни кревети. Доколку продолжи растечкиот корона тренд, заболени ќе се хоспитализираат и во модуларната болница, која беше пуштена во употреба на крајот од февруари. Ние, значи, имаме едно пет кревети уште на инфективното одделение што може да обскрбат пациенти позитивни со потешка клиничка слика. Значи, терапија можеме да дадеме во модуларната болница, али прво ќе се чекаме да се пополнет одделението инфективното, а после тоа ќе размислуваме, мислам, спремно е. 90% модуларната болница е спремна. Ако се наголеми бројот на пациенти што треба да се примат во болничко да се лекуваат, ќе активираме и модуларната болница. Според последниот извештај на Институтот за јавно здравје, на гостиварското подрачје во првата недела од март потврдени се 116 нови позитивни на корона. Од почетокот на пандемијата со ковид вкупно биле дијагностицирани 3940 лица. За 172 болеста завршила со смртни последици, додека како оздравени се водат 3568 граѓани. Моменталната бројка на активно заразени е 200.